Долорес Канон рекла дека си го избираме животот уште пред раѓањето. Дали е така? Долорес Канон верувала во следното. Вие сте си ги избрале родителите, вашата болка, вашата цел, уште пред да се родите. Договорот на душата бил напишан во некоја друга сфера. Но ќе не утеши ли тоа или ќе се спротивставиме? Да го прашаме таротот. Дали вашата душа навистина го избрала овој живот? И зошто? Првата карта, Дворскиот шут. Душата го започнува патувањето, бестрашна, доверлива, широко отворена. Втората карта, Десетката мечеви. Болка, предавство, паѓање до дното. Може ли толкаво страдање да биде дел од било каков план? Последната карта, Правосвештеничката, говори за мистерија, древна мудрост, вистината која ѕирка позади превезот. Таротот вели: вашиот пат започнал уште пред сеќавањето, но заборавањето претставува дел од патувањето. Што мислите вие? Дали повторно би го избрале овој живот, да го знаевте ова што го знаете сега?